Тетово за прв пат ќе биде домаќин на гимназијадата, која што ќе се реализира од 10 до 12 мај. За нас е многу важно дека за прв пат во Тетово ќе се организира еден ваков настан, каде што учениците од сите средни училишта од Република Македонија ќе се натпреваруваат во повеќе спортски дисциплини. Инвестицијата што се направи во спортската инфраструктура сиве овие години, веќе дојдовме во една положба да можеме да бидеме домаќини на спортски дисциплини. За нас е многу важно дека во овие три дена Тетово ќе биде центар каде што ќе дојдат ученици од сите градови на Република Македонија, ќе биде центар каде што ќе се натпреваруваат околу 1000 спортисти и спортски соработници. Со ова се надевам дека ќе излеземе како и достојни домаќини на оваа организација, а за нас е голема чест како град дека отворањето на оваа гимназијада ќе се реализира, ќе се направи од страна на премиерот на Владата на Република Македонија и заедно со градоначалничката на општина Тетово. Јас во улога на потпретседател на Федерацијата на училишен спорт на Македонија имам чест во името на Агенцијата за млади и спорт, Министерството за образование и наука, Федерацијата на училишен спорт на Македонија да ве информирам дека во деновите од 10 до 12 мај во Тетово ќе се одржи гимназијада, односно државни училишни игри за средни училишта. Секоја година, во непарните години, одржуваме мали олимписки игри, односно државни натпревари за основни училишта, додека во парните години државни натпревари за средни училишта, односно гимназијада. Ова е 11-та гимназијада која се реализира и за прв пат Тетово е домаќин на овој настан. Така да, целта на федерацијата е да што повеќе млади лица, ученици се вклучат од средно и основно образование, се вклучат во натпревари, значи да спортуваат и да се бават со спорт. Истовремено да го прошират, значи, своето пријателство со другите деца од држава. Значи, тука се најдобрите екипи училишта, средни, кои своето натпреварување го имаат започнато од меѓукласни натпревари, па општински, потоа зонски, регионални, па сега се најдобрите тука на државни натпревари, односно Гимназијада Тетово 2018. Ние како организатори сме спремни и ги дочекаме утре, значи, да ни дојдат гостите и да играат фер плеј и да победи најдобриот. Настаните ќе се одржуваат по сите сали по градот и тие се делени: во економско училиште ќе се игра ракомет машки, во основно училиште Прпарими ќе се игра кошарка женски, во факултетот физичка култура ќе се игра кошарка машки, во Никола Штајн ќе се игра футсал машки, во Кирил Печиновиќ, значи, се игра ракомет женски. Сите овие настани ќе почнат од 13:00, значи во еден, во четврток, ќе завршат во 17:00, потоа имаме свечено отварање. Утредента, значи во петок, ќе се одржува и голем фудбал, ќе се игра во спортскиот центар и финалите ќе бидат во градскиот стадион. Во петок ќе се игра натпреварите од полуфинале и финалето.